Почитувани граѓани, со цел запазување на мерките за заштита од коронавирусот, денеска одржавме онлайн седница на Општинскиот кризен штаб, при што ја разгледавме моменталната состојба со COVID-19 во општина Прилеп. Дискутиравме за новите мерки кои ги донесе владата на Република Северна Македонија, а кои се однесуваат на трите најпогодени општини од коронавирусот, меѓу кои се наоѓа и општина Прилеп. Прво и најважно, од утре, среда, 22 април, се воведува мерка за забрана за движење на населението на подрачјето на општина Прилеп без носење на соодветна заштитна опрема, маска, шал, марама и слично, надвор од своите домови, на сите јавни места и површини од отворен и затворен тип, како и затворени простории, маркети, продавници и слично. Општина Прилеп им препорачува на сите граѓани од нашата општина да го редуцираат излегувањето од своите домови. Тоа да го прават само од најнеопходни причини, односно заради одење на своите работни места, како излегување од својот дом на само едно лице на семејството заради купување на мирници и лекови од маркетите и аптеките. Второ, врз база на новите мерки кои се однесуваат на општина Прилеп, заедно со ОВАР Прилеп, подготвивме посебен оперативен план кој стапува во сила од утре за присуство и дејствување на полицијата на подрачјето на општина Прилеп преку користење на засилени патроли и засилено присуство на полицијата, користење на мегафонска опрема од полициските возила на јавните места и површини со цел контрола над почитувањето на одлуките, мерките и препораките донесени од владата на Република Северна Македонија. Во оваа прилика сакам да ги пофалам граѓаните од Прилеп заради почитувањето на мерките на владата за одржување на физичко растојание од минимум 2 метри. Имено, денеска со почетокот на исплатата на субвенциите за тутун пред сите банки е видливо дека граѓаните се придржуваат на мерките, ја одржуваат потребната дистанца, при што најголем дел носат и заштитни маски. Во таа насока, денеска ја продолживме акцијата за делење бесплатни маски, која што ја започнавме од пред велигденските празници и која ќе продолжи во следните денови, односно се додека граѓаните имаат потреба од користење на заштитни маски. Што се однесува до денешната состојба со COVID-19 во нашата општина. До овој момент нема новозаболени лица со коронавирус. Немаме денешни резултати. Во ефективното одделение се хоспитализирани 24 пациенти, 19 од нив се позитивни на коронавирус, а 3 од нив се на кислородна поддршка. 5 пациенти се наоѓаат во изолација, земен им е бриз и се чекаат резултати. Досега вкупно во Центарот за јавно здравје земени се 460 материјали, од кои 117 се позитивни. Имаме 7 целосно излекувани пациенти со потврдени 2 последователно негативни брисови од COVID-19. 6 пациенти се со 1 потврден негативен бриз, а вториот се чека. Во самоизолација се наоѓаат околу 500 лица.